Италија ќе работи и ќе го користи својот авторитет во Европската унија за забрзување на темпото на пристапување на Западниот Балкан во унијата, а во меѓувреме се чека каков предлог ќе даде Македонија во поглед на уставните измени, за што веќе во Брисел се водат дискусии. Ова во Скопје го изјави министерот за надворешни работи на Италија Антонио Тајани, одговарајќи на прашањето дали Италија ќе поддржи менување на преговарачката рамка за земјава за уставни измени со одложено дејство, на што инсистира македонската влада. Ке ги причекаме предлозите и формулациите на Република Северна Македонија. Мислам дека се дискутира на оваа тема, дискусиите се во тек, треба секако да се најде и договор со Брисел. Ние секако го поддржуваме дијалогот. Тајани притовели дека договарањето е меѓу двајца и оти Македонија испратила важни пораки за да одговори на барањата на Европа и на земјата е сега да реши како ќе продолжи во директниот дијалог со Брисел. Ние секогаш сме за диалог и диалог на секој можен начин, меѓутоа одредени барања треба да бидат почитувани, меѓутоа и технички, правно да има конфронтација помеѓу Република Северна Македонија и Европската Унија, бидејќи сигурно ќе се најде одредено решение. Муцунски па го повтори ставот дека за прифаќање на уставните измени со одложено дејство од страна на Европската Унија не е потребно менување на преговарачката рамка за земјава, току станува збор за правно толкување. И сметам дека со овој пристап на одложни примени, прво, како и секоја влада го штитиме нашиот национален интерес, повторно да не бидеме понижени, повторно да не бидеме доведени во ситуации какви што бевме доведени, од страна на нашите 100 соседи, а второстепено да обезбедиме дека патот напред кон полноправно членство ќе биде врз основа на стандардите и критериумите. Тајани денеска во Скопје испрати порака дека земите од Западниот Балкан се европски, а не азиски, и оти е нормално да гледаат и тежнат кон Европската Унија, но затоа Унијата не сме да остави простор во регионот кој би го пополнила Русија. Италија, за да се намали времето на пристапувањето на регионот, ќе организира и средба на Западниот Балкан со новиот еврокомесар за проширување. Меѓу средбите кои ги планира Италија за регионов е и средба за коридорот 8, на кој сака на иста маса да ги седне Албанија, Македонија и Бугарија за да дискутираат за ова поврзување.